Вчера ги извлековме податоците за хроничните болни и за децата. Хронични болни се негде околу 43.000 на кои што треба да се земат маски и сега ние ги работиме на овој бројката на децата и начинот на кој што тие би ги поделиле. Имаше некој изјава од Министерството за екологија, имавме комуникација у текот на вчерашниот ден, апсолутно сме согласни дека ова не го решава, не ја решава причината, меѓутоа дека треба и мора да најдеме начин да ги дистрибуираме, пошто е сепак некаква форма на заштита.